Кршење на законите, скандал, инцидент, непромислен потек. Што точно се случи вчера на церемонијата на отворањето на 66-тото издание на музичкиот надпревар Евровизија, на кој македонската представничка Андреа Коевска во еден момент додека беше фотографирана, го фрли македонското знаме. За Коевска тоа е непромислена и брза одлука. За македонската делегација не сакан инцидент, а за македонската радиотелевизија скандалозно однесување. Веднаш пова пеачката се извини. Но во момент каде што ме снимаше камерата и каде што ме фотографира, побараа да го нема македонското знаме. Делегацијата беше стварно на вистина далеко од мене, јас одлучив во момент да го фрлам знамето. Не беше од омраза затоа што јас сум горда да доаѓам тука и затоа ми е малце бесмислено зошто се случува ова. Кој како побарал од Коевска да биде фотографирана без знамето во македонската делегација не знаат. Мери Попова, шефица на делегацијата, постапката на пејачката ја квалификува како несакан инцидент. Таа во изјава за телевизија 24 тврди дека се се случило брзо, затоа што протоколот и организацијата налагале по 30 секунди официјално фотографирање на сите евровизиски представници. Попова предпоставува дека во целата еуфорија, кога од Коевска побарале фотографии без знамето, едноставно не успеала да изреагира поинаку, туку го потурнала знамето по килимот. Ниту видовме, ниту слушнавме кој го побарал тоа од неа, зашто бевме далеко од неа. Потоа си го зема и продолжи на средбите интервјуата со сите други присутни медиуми. Но снимките од церемонијата на отворањето на Евровизија покажува дека четворицата членови на македонската делегација, меѓу кои Попова, чекореа веднаш зад Коевска и после фотографирањето тоа не го зема знамето со себе, туку тоа го прави едно од пратечките вокали на пеачката. А македонската радиотелевизија синоќа експресно и најостро го осуди потегот на македонската представничка на Евросонг. Јавниот сервис на ниту еден начин не стои за ваквото скандалозно однесување на нашата евровизиска представничка, која со тој гест покажа непочитување кон националното обележје, што е казниво со закон. Од јавното обвинителство велат дека засега нема индиции дека Коевска имала намера да го исмее државното знаме. И додека организаторите се договорат што точно се случи, вообичаено поголем дел од јавноста гневен на потегот на Коевска, наместо аргументирана критика, изнесени за обвинувања, неретко искажани преку говорно омраза. Македонската представничка Андреа Коевска настапува во втората полуфинална вечер. Финалето ќе се одржи во сабота на 14 мај.